Здружението Граѓани 16 март 2025 Кочани, основано од родителите на загинатите во трагедијата во Пулс, поднесоа барање до в.д. градоначалникот на Кочани Венко Крстевски за одложување на забавните содржини од програмата по повод празникот на градот Петровден. В сабота, според агендата, ќе сведочиме на болен апсурд од протестниот марш за ангелите, директно на концерт, и тоа со нас, родителите и блиските во прв ред. Ве повикуваме, покажете почит кон нашите деца, кон нашата болка, кон нашата тишина. 13 саботи по ред во пеколни температури стоиме со скршени срца и молиме за правда, не само за нашите деца, туку и за вашите, за никогаш повеќе да не се повтори ваква трагедија. Стои во писменото барање. В.д. градоначалникот Крстевски денес се сокри од нашите повици за да го каже својот став во врска со барањето на родителите, но што и да наумил, тоа треба да го соопшти. Ќе се случи апсурд и грев во Кочани, кој во државата е епицентар на тагата, зашто по таква трагедија ретки се оние кои имаат мотив за забава и славење. Петровден е задутре во сабота и непростиво ќе биде да се спојат болната тишина и маршот за ангелите од една и забавата од друга страна, без оглед што долгата транзиција ќе биде прекината.